صلى الله
الله عليه وسلم كوكب شوه ساكا داس الشيء اللي داس الفرشي بيقام رسول السلام مريش لدى ناسك خلي رايك بوش بيقام ساكا داس الشيء صوفينا نشينا رايك ها داليا بيدي ne posle počeo vidiš govo, će izbjegaš. Ne, prazno me da vidiš kakva. Da li, se, da li je od tvoj parametar, da li je od, da li odgovarati. I reče, ko otim da vidi ne, sužete se. Ta pokrije na vratu džepa. I tu je koja gleda, to je namesto da gleda u lice, to gleda u džepa. A da gleda ga gleda u lice, da li mi se sviđa. To je u džepa, se u lice lopra. Ali ovo imam, O, шейху! Не се пули во черна, ти одма за пари гледаш. Гледай во лица, да не ти свича. Некој лова и черна, од некаде ми е познат. Амам бе? Да, рече. Ово и черна, пред неколку години, кога бев на Ачапот, еден човек го изгубил. И јас го најдов. И потоа му го вратив на неговиот собственик. И ти е, Аллаху Акбар! Ти си јо, што викате во овој парол на некој? А рече, Аллах е чудо. Зошто? А рече, ова девојка е черка на тој човек. Тој под нашиот имам. Тој секој ден правеше дуа на Аллах. О, Аллах! Направи мојава черка да ја омажам за човек како оној што беше во века поштен, честен и добра ми. И Аллах че рече, не ја после толку 15 или 20 години Аллах прави да овој чесот човек што го врати джелено, пак джелено да му стане и да доби таа девојка за некоја жена. Да Аллах е кудај, потоа ќе се ожени со неја, па таа ќе му роди две деца и таа ќе почине и тие две деца и ќе му остане джелено и богатството нему. Во почеток би го имал тоа богатство, меѓутоа би го имал харам, бидејќи не го пријави, а тој го пријави и на крај го доби како хава. Затоа, честността, па Аллах, емана, е голема работа. Аллах че рече на него, толку ги пофалил. Они луѓе кои се честни, кои се искрени, кои се доверливи во секој поглед. Затоа,